Србија од утре до понеделник под нови рестриктивни мерки, одлучи кризниот штаб. Ќе работат само прехранбените продавници, аптеките и бензинските. За сега не се размислува за полициски час, вели премиерката Ана Брнабич, ниту ќе има целосна забрана за движење. Градинките ќе продолжат да работат, а основците ќе продолжат со учење на далечина. Nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radiće prehrambene prodavnice, radiće apoteke, benzinske pumpe, sve dakle ono što je neophodno za koliko toliko normalan život. Potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju i ovo je pre svega kao podrška našim zdravstvenim radnicima i našem zdravstvenom sektoru. Брнабич потенцира дека медицинскиот дел од кризниот штаб барал овие мерки да траат во следните 14 дена, но најдено е компромисно решение да траат 5 дена. Da li će se one od ponedeljka, odnosno sledeće nedelje produžiti ili ne, zavisi ponovo kao i svaki put tokom ove pandemije od svih nas. Ja apelujem na maksimalnu disciplinu, na razumevanje situacije u kojoj se nalazi naš zdravstveni sektor i naši zdravstveni radnici. Министерот за здравство вели дека само целосното затворање веднаш е единственото решение за спасување на животи и здравствениот систем. Преземени се нови мерки за намалување на бројот на заразени лица, за запирање на ширењето на инфекцијата и ги замолувам сите да го имаат тоа предвид. До пред 7 дена може би имавме можност да разговараме за што и како, но не денес. Српските епидемиолози останаа незадоволни од новите мерки кои сметаат дека ќе имаат влијание, но нема да дадат целосен ефект. Новите мерки нема да дадат резултат ако продолжат забавите и журките, смета Предраг Кон. Medicinski deo je prinuđen da prihvati, ali odmah da vam kažem, isto tako su prinuđeni i taj, da kažem, privredno-ekonomski pa i politički deo koji tvrdi da ovo nije nikakav kompromis. Što da ovo nije nikakav? Da ovo nije nikakav kompromis, nego potpuno prihvatanje stava medicinskog dela kriznog štaba. Tako da, moram da kažem, atmosfera je vrlo konstruktivna. Според најновите информации на Институтот за јавно здравје Кикинда, моментално има 546 активни случаи на COVID-19. Povećava se broj dnevno prosečno oko 100 prvih pregleda, broj pozitivnih oko 40-50. Во Србија доминира британскиот сој на вирусот кој полесно се пренесува и е позаразен, предупредуваат епидемиолозите, затоа се неопходни строги мерки.